Спонзорот Цермат ви представува. Во рамките на Битолско културно лето во културниот центар Магаза се одржа промоцијата на збирката Раскази, потеклото на зборот, антологија на аргентински расказ. Во збирката се содржани голем број раскази од аргентински писатели, меѓу кои најзастапени се Роберто Арл, Исидоро Блајстен, Родолфо Волш, Марко Деневи и многу други. За делото на промоцијата зборува Гордана Јович Стојковска и Тодор Јовчевски. Фрагменти од расказите читаа Владана Сивевска и Марија Јовчевска. Значи, книга е на еден начин репрезентативно представување на аргентинската кратка проза. Во јужноамеричка литература аргентинците имаат посебно место како раскажувачи, како еден сегмент од она што се во литература што е препознатливо како куса, меѓутоа и како куса проза, оние најмали раскази. Значи, ние направивме овој почетен обид на правење антологии, зато се вика потекло на зборот, со поднаслов него од која држава се раскази. Ги одбравме аргентинците пред се ради таа посебност во нивниот расказ и станува збор за книга во која што се застапени 13 исклучително вредни раскажувачи, меѓу кои не е можно да не се издвојат Кортасар и Борхес. Читајќи ја книгата антологија на аргентински расказ и самите раскази во неа, вклучувајќи фрагменти, може да се примети посебноста на нивните раскази во однос на другите земјани во светот. Мислам, тука нормално се гледа како општествената состојба во земјата, во тие мигови, за тоа што го прави расказот уникатен е самиот стил на пишување. Од расказите застапени во книгата, 11 од нив се од 20-тиот, еден од 19-тиот и еден од 21 век. Историјата на Аргентина во времето во кое живееле авторите на овие раскази изобилува со граѓански војни, разни режими, војни диктатури, револуции, тајни затвори, пребегнувања, погубувања. Во рамките на Битфест, битолчани имаа можност да уживат во концертот насловен Вечерна романса. Истиот е резултат на меѓународна соработка помеѓу Македонија, Бугарија и Кипар, и тоа на Стефанија Милевска, Љубомир Денев и Венера Мелеки. Милевска имаше главна улога во мюзиклот Music All во Софија. Се јавува како автор на музика и текст на песната, за која го сними и првиот спот Бато. Има меѓународна соработка со DJ Боза од Канада со своји текстови. Мојата соработка со Бугарија и со Кипар и направивме во Софија, во Бугарија, имавме неколку концерти таму и сакав да ја донесам точно тука, за да не раскажувам, а да го прикажам тоа што го правам. Од кога започна вашата соработка и во што денеска можат битолчани да уживаат? Ние почнавме да работиме пред една година точно на овој проект и случајно се споивме, тоест ништо нема случајно. Мојот професор Љубомир Денев по импровизација не запозна со Венера, свати дека ние сме многу добра комбинација, затоа што таа е оперско пеење, а јас џез пеење, поп џез пеење и вика тоа е многу интересна комбинација од двете што може да се изведи на сцена. Викаме, добро, ќе пробаме и имавме неколку концерти во Софија. Многу успешно го мина. Денев е добитник на наградите Златен Орфеј, награди за поп, рок, театарска, хорска и детска музика. Тој ја обработи песната Ако одам во Битола во џез верзија. Понеже ние в тази програма сочетаваме различни жанри. Во нашата програма имаме различни жанрови. Одлучивме дека е убаво да имаме и песни од Балканскиот регион. Конкретно за обработка на оваа песна, идејата е на Стефанија Милевска. Јас се обидов да ја обработам на свој најдобар начин што можев и многу се радувам што токму оваа композиција ја исполнивме пред битолската публика. Бугарската национална телевизија направи 2 филмови посветени на неговата уметничка активност. Мелеки има освоено прво место во Украина, прво место и најдобра интерпретација на Франц Шуберт во Русе, Бугарија. Таа е исто така солист на Кипарската опера, има учествувано во многу театарски, музички и балетски представи, а за соработката со Стефанија вели дека тоа е едно позитивно искуство.
Значи, аз съм много щастлива, че имах възможността да се срещна с Стефания и да поработим. Многу сум среќна што имав можност да се запознам и соработувам со Стефанија, кога луѓето се позитивни и резултатот на самата соработка е многу подобар. Ова е втор проект на Милевска на Битфест. Пред неколку денови ја воодушеви битолската публика на концертниот настап заедно со Блусис. Во просториите на Интимен театар, битолчани имаа можност да се дружат со незаменливите стендап комичари Никола Тодоровски и гостинот од Бугарија Иван Кирков. Предходно, охридскиот актер и стендап комичар Тодоровски, заедно со својот колега Кирков, имаа два извонредни настапи во престижниот клуб Студио 5 во Софија. Како дел од соработката помеѓу овие двајца комичари, настапија и во охридскиот клуб Джезин. Пионерот на софиската и воопшто бугарската стендап комедија Кирков, заедно со нашиот реномиран актер и стендап комичар Никола, успеа да ја насмеат до солзи битолската публика. Со овој вид хумор започнав да се занимавам пред 2 години, но многу набрзо се разви стендап сцената во Бугарија. Тоа се должи на софиската публика која е многубројна и редовно на интернет го следи овој тренд од западните земји, истакна Кирков и додаде: кога сме кај европската сцена, каде што сум настапил, австријците се доста интересни, а исто така постојат и многу добри хрватски стендап комичари, но предноста што ја имам тука во Македонија е прво што јазикот е сличен и полесно може да се соработува со публиката. Никола и Иван беа наградени на првото издание на Stand-up Adria Awards 2014 манифестација, на која беа наградени најдобрите стендап комичари во регионот. Во моментов работат на проектот под мотото "Политиката не дели, хуморот не зближува". Трендот на стендап комедијата, која со децении царува во САД и Велика Британија, се повеќе се развива и во нашата држава.